Почитувани, студентите повторно ја почувствуваат на своја кожа суровоста на СДС на дело. СДС им укина еден од трите оброци кои им следуваа секој ден на студентите кои престојуваат во студентските домови. Сега, наместо три оброка на трошок на државата, тие ќе можат да јадат само два. СДС, за жал, секој ден остава гладни илјадници студенти. Додека министерите на СДС јадат морски плодови, морска храна, апетисани и слично, илјадници студенти ќе останат гладни благодарение на СДС. Богоев, Туфекџиќ, Заев, Десковска и сите останати кои ветуваа подобар студентски стандард, сега, откако седнаа во своите удобни функционерски фотељи, веднаш удрија по грбот на илјадници студенти. Со оваа антиреформа, илјадници студенти се оштетени, а нивните родители ќе мора да одвојат повеќе пари од семејниот буџет за да им дадат на своите деца да не останат гладни. Почитувани студенти, ова е животот кој го ветуваше СДС. Овој нечовечки однос кон студентите е само уште еден доказ дека на СДС воопшто не им е гајле за ништо. Единствено им е гајле за луксузот на државна сметка. На 15 октомври студентите ќе стават крај на ваквото сурово однесување од страна на СДС. Ваквиот нечовечки и суров однос кон младите луѓе ќе им нанесе огромен пораз на СДС.